Август 2023 година. Сонцето се уште си го дава своето за овој дел од годината и токму овие летни денови, летни месеци е на некој начин мал јубилеј на продукција Скок, затворајќи ја првата сезона и некаде на почетокот на нашата втора сезона. Че зад нас се 365 дена една година. Почнавме некаде јуни-јули минатата година. Продуциравме повеќе од 100 видеа. Имаме повеќе од 100.000 прегледи, околу 340 претплатници и доста висока гледаност според рейтингот, податоците и официјалните оние анализи на YouTube кои ги добиваме на нашите службени мејл адреси. Почнаа да стигаат и рекламите врз нашите емитувања. Не се, тоа е вака еден мал сублимат од нашата анализа, да кажем, од колегиумот на продукција Скок. Излегуваат десетина емисии на кои сакаме да се навратиме со куси инсерти, да се подсетиме што е тоа што ние го експлоатиравме, обработувавме, да не речем продуциравме, емитувавме и правевме наша собствена монтажа и на некој начин да го затвориме, да ја затвориме првата сезона и да ја почнеме втората сезона. Од овие десетина емисии од кои ќе видите кратки инсерти во неколку продолженија и сегменти, сепак 3-4 би рекол настани кои Скок ги намириса, ги стави во својот календар, ги обработуваше и ги пласираше на јавноста и кои беа најмногу, убедливо најмногу гледани со повеќе од 10.000 прегледи, некои 7-8.000 прегледи. Ќе ги одвоиме светското првенство во Катар, каде што Скок имаше свој специјален известувач. Де факто тоа беше мое 9-то светско првенство. Па следуваше една извонредна емисија пренесена од повеќе портали, емитувана на повеќе телевизии, експлоатирана од разноразни новинари кои некако се надоврзаа на нашиот почеток, а зборуваме за салата Расадник, која навистина направи бум во јавноста, предизвика и позитивна реакција од надлежните органи и еве се наоѓаме некаде во некоја фаза каде што спортската сала Расадник во Кисела Вода е дадена на некој меѓународен тендер. Не сме стигнале да ги анализираме деталите околу оваа работа. Меѓутоа, де факто работите се помрднаа наместо Дувло и едно гнасно место, салата Расадник почна да се чисти, да се обновува. Во таа насока, од овие десетина реков емисии, веќе две спомнав. Третата е секако Праволигашката одисеја на Вардар, Праволигашкиот пат на Вардар, каде што продукција Скок беше неизоставен дел на тој Праволигашки пат, почнувајќи од првата пролетна средба против Арсими на стадионот Железарница во Автокоманда, каде што Вардар изигра 1-1 против Арсими од Чегране. Тоа сакам да го потенцирам и кога овие петоколо нашите помалку почнаа да се радуваат низ скопските кафулиња во рестораните, на улиците, да не речам малку и да се ситат на социјалните мрежи, мислејќи дека Вардар нема да успее на тој Праволигашки пат да се врати во првата лига. Не се, вардарците тие, ја би рекол, златни момчиња, ќе се навратам подоцна аналитички на тоа, предводени од своите навивачи, секако и луѓето кои беа во стручниот штаб и во тој спортскиот директориум имаат заслуги, стигна до првата лига преку тој фантастичен бараж во Кавадарци, каде што сите овие глупости сега што се случуваат со првото коло од сезоната 2023-2024 во Кавадарци беа премостени и имаше извонреден навивачки караван. Кавадарци ги пречека навивачите, ги угости, помина без инциденти
фантастична атмосфера ќе ги видите низ нашите инсерти и јавувањето и монтажата на скок. Тоа се веќе 3 речи, реков моменти. Овде секако доаѓа и моментот од финалето на Лигата на шампионите 10 јуни во Истанбул, каде што скок беше присутен на лице место на дуелот меѓу Манчестер Сити и Интер. Тоа е првата сезона, да завршиме со најавата на втората сезона, 16 август, продукција Скок во комплетен состав, со комплетниот тим, пред камера, зад камера и околу камера, оди во Атина на Суперкупот. Добивме уредни акредитации, ќе присуствуваме во Атина на дуелот Манчестер Сити и Севиља, но тоа е веќе друга приказна, почеток на втората сезона. Одиме со сегменти од првата сезона на продукција Скок, она што го кажав да го видиме и да се подсетиме и уште малку да го искоментираме. Амбиентот во кој се наоѓаме помалку не асоцира на нашата приказна за салата, за спортската сала Расенник, со таа разлика што кога продукција Скок со својот тим влезе во салата Расенник, го немаше овој катанец, вратите беа отворени ширум, а внатре во салата Расенник немаше вако пријатен набиен со зеленило, со тремник, со нешто што убаво, него беше многу очерно и лошо. Што точно продукција Скок кажа, сними, продуцираше и монтираше околу салата Расенник во наредните неколку минути, со најава дека приказната за овој спортски објект продолжува некаде септември-октомври, исто така во продукција на Скок, да видиме што овие надлежните кои ги прозиваме во прилогот, што го видовте, кој стои на нашиот YouTube канал и кој сега ќе го видите, што е направено, што е сменето и до каде се работите стигнати и се надеваме на подобро. Ова што го гледам, ова со кое се соочувам, после подолго време, овде во срцето на Кисела вода сум 35 години. Значи, 2/3 од мојот живот сум ги поминал овде во Кисела вода, во овој дел од Скопје, во оваа урбана средина, во оваа убава средина, да не кажам, и со оваа сала сум најтесно поврзан. Мислам дека е голем срам, општи срам за сите нас. Значи, како граѓанин на Скопје, како дел од Кисела вода, како жител кој припаѓа на Кисела вода, не ме интересира кој има ингеренции за ова. Кој е надлежен за ова? Уште помалку сакам да чувам дека не е општината Кисела вода, туку дека е градот Скопје, а па градот Скопје да каже салата е под државна ингеренција. Срам за сите, вклучувајќи и мене, кој не сум го ова детектирал порано. Најголемиот срам на денешницата, на 22 век, кој сме, малку сум и возбуден и емотивен. Како може ова да се дозволи? На кого ние лажиме дека правиме нови сали? Дека имаме проекти за нови сали? Кога не можеме ова да го средиме и да го одржиме? Што е ова?
Песок пред нас и морето кое го гледате ме асоцира на Катар. Тоа е земјата каде што се соединуваат пустината и морето, така ја крстија многумина од овие кои правеа репортажи од Катар. Во продолжение ќе видите неколку сегменти снимени лично од мене во Катар. Еден мини извештај даден од лице местно преворот Србија Камерун и секако присуството на двете пресконференции на Србија и Хрватска, каде што селекторите Златко Далич и Драган Стојко Пикси одговорија на поставените прашања од моја страна. Тоа е за Катар светско фудбалско првенство 2022 година, девето поред во моето мондијалско CV. Continue on the right side with the gentleman. Yes. Добар дан, селекторе. Огнен Српско-Хрватски. Мијалчо Доргутов из спортскиот магазин Скок Македонија. Желим да вас питам, мислим да сте престроги, да е Србија добро играла. И само ме интересuje околу другog гола Камеруна. Помоćni судија кој е био на нашој страни со новинарски ложа е стриктно подигал заставицу и главни судија е то прихватил и nije bio gol. Како сте то видели ви доле со клупи? Како уопште мислите да е то било пресмртница ова утакмица? Да, па видео сам исто као и ви. Видео сам подигнуту заставицу, али наравно имамо VAR технологију, тако да у сваком случају одлука nije bila u našu korist. Mogli smo da je prihvatimo, ali ono što mene brine, ne brine me taj gol, već brine me pozicija naše poslednje linije igrača koja je bila vrlo onako dijagonalno poređena, što ne bi smelo da se dešava. Tako da su mi rekli da nije bilo offside. Next question, third row. Како што јас успеав да се искачам на овој врв од овие морски убави бели каменчиња, така вардаровите фудбалери во пролетниот дел од сезоната 2022-2023 година успеа да се искачат на позиција на место кое што ги однесе во првата лига. Да се игра фудбал 14 месеци без плата, без премии, да се игра во услови каде што се живее фудбалскиот денес за утре, навистина е за воски, за почит, еден раритет, една антологиска приказна нова генерација на Вардар. Лично мене, како Мијалче Доргутов, кој најува за Вардар од неговата 15-та година, кога предпоставувам голем дел од сегашната генерација, заедно со членовите на стручниот штаб и со спортскиот директориум, не били ни родини, а да бидат живи и здрави сите. Вардар оствари една антологиски успех, една антологиска сезона која мене лично на дел од овие фудбалери ме потсеќа на моите идоли од мојата младост. Зборувам за Драган Мутибарич, Вардарова легенда од сите аспекти и нишени. Зборувам за Кочо Демитровски 845 одиграни например за Вардар, за Мето Спасовски име познато низ светските фудбалски мердијани, за Ванчо Балески Змија, Јоси Сребров, за жал покоен. Ќе испуштам некој, Диме Ѓоргиев, Мечкаров. Меѓутоа, од сегашната генерација Филип Гачевски е можеби новиот Драган Мутибарич. Дарко Глишич, едно изворедно момче со извореден потенцијал. Дарио Деснич, добар карактер, културен фудбалер. Дарко Мицевски, капитенот на Вардар, кој имаше една потешка повреда, кој успеа да се врати, прав предводник, како Мето Спасовски на времето.
И сите оние други, младиот Јорго Папули, Роберт Митев, да не ги набројувам сите, тие ме потсеќаат на онаа славна генерација вардарови фудбалери, бидејќи ги прочитав сите нивни имиња на славниот Москај Жаборот и реков, оваа генерација, играјте деца за Вардар, вие сте Вардар, нема друг Вардар. Вие сте тие кои ги браните честа, угледот, традицијата, сето она на Вардар. Фудбалерите изиграа и стигнаа таму кај што се сега и мислам дека навистина заслужуваат почесно место во фудбалската антологија на Скопски и македонски Вардар. Порака, Македонија како држава, Скопје како град, треба да го стави прстот на чело, да размисли. Губиме сите ако некоја фабрика пропадне и луѓето останува без работа. Губиме некогаш с крајава и физички некого ќе изгубиме. И со девојката ќе раскинеш, ќе ја изгубиш. Вардар. Македонија не треба да го изгуби Вардар. Не треба да го изгуби. Треба да се стави прстот на чело државата и да му помогне на Вардар не да игра Лига шампиони за 2 години, нити да стане државен првак. Да остане. Вардар не смее да го снема од историјата, од централниот регистар, од картата да не постои. Ете толку, тоа е. Сега, во 2023 година, вие сте тие кои испишувате новата историја на Вардар. Без пари, без плата, без организиран превоз на потребното ниво, со перење дресови дома, со храна која ги задоволува можеби стандардите и помагаат и овие луѓе, меѓутоа не е тоа на Вардар. Со една лева, една десна копачка, една подскината, една здрава или опремата која вие дома ја перете. Издржите го ова и внесете го Вардар во првата лига. Зошто ви го кажувам ова? За да можат вашите имиња. Јас сакам да ги споменам сите кои играат во овој Вардар, затоа ќе се обидам да ги прочитам. Значи, почнувајќи од Филип Гачевски, Давор Серафимов, Дарко Глишич, Нијас Јусуфи, Дарио Десник, Роберт Митев, Дарко Размовски, Филип Јаневски, Ненад Мишковски, Кристијан Николовски, Христијан Вецевски, Гоце Јовчев, Јорго Папули, Горјан Цветков, Ѓорги Дошев, Владимир Жоглев, Давид Велковски, Дејан Цветановски, се надевам дека не испуштив некој. Ако евентуално сум испуштил, читајќи ги овие протоколи од пролетните натпревари, се оградувам. Секако тренерот Бован Грачаров, спортскиот директор Александар Баевски, членовите на стручниот штаб Един Урединовски, Игор Тасевски, Јован Димовски, Тоше Трајковски, Орхан Абди, Иво Донески. Ова се имињата, ова се луѓето кои го држат Вардар во живот, ова се луѓето кои треба да успеат да ја добијат оваа битка, би рекол и војна на Вардар и да го внесат Вардар во првата лига сами фудбалерите. Многумина кога ја промовирам ова мое размислување на поблиските пријатели ми викаат: "Што потоа, Мјелчо? Еве Вардар ќе влезе, овие деца се добри. Што правиме потоа? Каде се парите? Каде е спонзорот? Каде е таа структура која треба Вардар да го врати тамо каде што бил во минатиот век?" Да ви кажам,
направете го ова за Вардар, за сите вардарци кои се на овој смет и кои се горе на небото, за сите кои го сакале Вардар. Внесете го Вардар во прва лига, а потоа закачете ги вашите скинати копачки, вашите неиспрани дресови и целата опрема на оградата на стадионот, на јужната трибина. Направете таа историска слика и не играјте веќе, ако некој не сака да го стави прстот на челото и да го реши овој проблем за Вардар. Меѓутоа, стегнете заби, издржете и, ако можете, а знам дека можете, играјте за историјата на Вардар. Да останат вашите имиња запишани во оваа богата историја како фудбалери, како стручен штаб, како навивачи комити кои го влеле Вардар во првата лига без пари и со неисправна опрема и со скинати копачки. Кога крајот на 70-те години беше издигната и изградена јужната трибина на овој сега, би рекол, и добар, коректен и стадион на кој може да се играат надпревари од било како калибар, самата јужна трибина беше олицетворение на вардаровите навивачи. Значи овде беше стационирана популарната група Стара гарда комити, беа стационирани навивачите кои го сакаа Вардар и кои имаа претплатни билети, кои доаѓаа да го гледаат Вардар од јужната трибина, од старата јужна трибина и од новата јужна трибина. Понекогаш кога ќе се случеше да затае јужната трибина, од таму е излезен и слоганот "Јави се јужна" од запад, кај што се вардаровите комити, најогнените навивачи на кои Вардар им е длабоко во крвта, па да не речеме и од источната трибина и од северната, доаѓаше хукот или повикот "Јави се јужна". Ете, од таму доаѓа тоа и тоа е дел од Вардаровата историја. Зборуваме за Вардар, зборуваме за отвореното писмо на сегашнава Вардарова генерација која мака мачи како да игра фудбал, перејќи ги дома дресовите, организирајќи го сама превозот и храната по рестораните ја бара како помош на оние кои се уште го сакаат Вардар. Во име на тоа е емисијата и поддршката на Вардар. Navivamo srce za Vardar! Navivamo srce za Vardar! Nema predavanja! Sakaj da ne unište! Ne može! Ne se predavajte! Nema predavanja! Ajde se bolji! Ajde jako, ajde! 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 Prva izgledajte! Ajde be! Сакам да кажам, не знам што толку погреши пред Господа, не столку казните. Никој нема винува вас, кој играч. Може некој други се криви, не влага. Никој не е обвинува вас, докато се знаеме дека играте без пари. Ама Вардар ќе биде прва лига!
комитите вика 8 души комити да ми влезат натре у кабина. И фудбалерите, војводите и комитите беа. И им вика, вие ќе помагате, а вие ќе играте за сите нас. Здраво, мјалче. Како си ви? Много се радувам. И јас се радувам што ви гледам како не. Само се натажив малце со Атанас. Да, така е. Што да правим? Убави. Ама дава децата тоа што може. Така е. Така. Не. Мора да успееме, тука нема дискусии. Јас мислам дека Со ваква позадина не може да не видиме. многу се гордеам што те знам. Одамна се знаеме. Така. Оној Андреја Бранов што е од БУФ. Што ги памти? Андреја Бранов направи оно Македонија. Почина тој. Почина да ти кажам. Колку беше прост? Многу те сакаше. Знам. За мјалче, ја ќе го сакачам, доста беа. Ти не знаеш, како не знам, со него сум се бев стално. Ние сме ратувале со тебе у позитивно смисло. Да, што било за добро тоа. Сме го кршеле мразот и сме ги ставиле темелите на македонскиот фудбал. Така е, мјалче. Може секој да каже како сака првиот надпор во Словенија, тие беха. Што бевме Тие таму. бевме борците. Така е. Бер И мјалче. тогаш немаше многу, ни дресови, ни пари, ни спреме. Немаше. Ама имавме многу играчи, добар, многу фудбалери. Имаше. Млади се дечиња. Не барајте наеднаш многу. Така, многу те сака и многу те поштуваше таа генерација. Беа твои деца. И Чеди, и Илчо, и Дарко. Ретки деца. Цапаро. Ретки деца. Така ако се навраќаш толку години назад, како ти доаѓа? Како ми доаѓа, ми е страх инфаркт да не доаѓа. Да не те пашува. Па така е, мјалче. Добро. Балбон што го гледам ја ова, не се среќава на друго место. И комитиви и други. Ние со Мики сме така да кажем се координираме и по приватна линија и по службена линија. Правиме се што можеме за Варна. Да Од мојот дел, продолжи. знаеш, јас медиум се позивам. Тебе да не ти кажам, ти ме знаеш Да најдобро. продолжи, да е од пионерите. Не, ќе изгинем ако треба до крај. Не е тука застаната борба. Не. Не е застаната. Нема до крај. Нема откажување. Таков е фудбалот. Па ќе биде па уште тоа посладка. Така, Воска била подобра, па и ние сме подобри од Гостер, па него победи. Ма какви Воска? Правиото служи, не ги животот ставајте. таму како е. Покрај фудбалот како доминантен спорт продукција, Скок во првата сезона третираше дел од другите активности, другите спортови како ракометот, пливањето, каратето. Во тој контекст продукција Скок беше на вонредното изборно собрание на Македонската карате федерација кој се одржа октомври месец во Даре Џамбас и од таму ќе ги видите дел од снимениот материјал и една по мене историска, можеби антологиска изјава на Живко Тасевски Чизмар, еден човек кој е 100 години во каратето, чие име и презиме и неговиот минат труд навистина многу тежи, а сето тоа резултираше со сега отскоро е на измена на челното место на Македонската карате федерација, каде што Петар Пеце Белистојановски си поднесе оставка по еден непромислен, да не речам ступиден потек, каде што мораше да се замине. Меѓутоа, ова што сега се случува е малку последица на она што продукција Скок го емитуваше во октомври-ноември и ќе видите дел од тие сегменти и изјави. Гледајте и уживајте со карате спортот, со белиот спорт во бела мајца и бела позадина. Имаше 72 клуба, така беше Игоре? Од кои 5 биле елиминирани. Значи имаш предлог, ќе го нагласувам. Игор, не можеш ти да не дадеш таму личе за гласање. Игор, ти треба личето да му дадеш на клубот. Комисија имавте 3 члена таму, зошто не го решија тоа надвор 5?
Дайте го картончето на център, не моля. Нема да ми го врати. Председателя, ставайте точка да бъде ред на гласане, ovo je završeno. Картончето на център да го радят. Не го взема и го врати. Защо ovakav svekao na sila? Верификационна комисија. Ако ја после 50 години во карате дојдов да се борам за правдина на карате. Мак Петрол не можеше да направи трансфер на парите и како повеќе најтешката задача мораше да опадне на скок на кого друг ако не на Сретен Стојановски и Сречко. Сречко бараше логистика, не знам зашто од мене. Вика шефе, ја не знам, ти некако си така. И сигурен, ама и со тебе можам да зборувам. Имавме големо почитување еден спрема друг, со него се лучи. Вика, јас сакам да ги земам парите со тебе и да ги носиме за Охрид. И јас му викам, добро, ќелав, ама еден синџир, ќе го врземе куферот за двете раци. Ја уште се шегував, не може да сватам дека кеш парите ќе ги добием. Не се, процедурата беше испочитувана на ниво на председател на држава, на ниво на менеджмент на Мак Петрол, на ниво на управен одбор на Охридски пливачки маратон, таму беа луѓе многу добро познати авторитети, етаблирани, да не ги спомнувам сега, тоа ќе испуштам некои непријатно ме. Че тоа се великани на македонскиот спорт. Сите тие знае оваа приказката, лав, како сега? Не се секирате редакција скоки ги донесе парите, наградите за маратонците. Јас и Сречко ги подигаме парите, мислам Сречко ги подига, јас како телохранител него нешто го штитам тука, меѓутоа беше многу безбедно, сега рака на срце. На крај памет не ни паѓаше дека нешто некој може да не провали, да имаме некој непријатно со нормален службен автомобил на редакција Скок. Ракометот како спорт секако не е најважната споредна работа на светот како фудбалот, меѓутоа кога Македонија игра на еден мондијал, ракометен мондијал како што е актуелниот кој се игра во Полска, секако дека милиони очи македонски се насочени кон овој настан и се појавуваат и милион мал број селектори, тренери, тактичари, аналитичари и спортски новинари и сед ред друго кои што знаат како треба да биде работата, како треба да играме, како да се однесуваме и кои натасно изнесуваат милион мал аргументи зашто изгубивме на првите два надпревара против Норвешка и Холандија. Еве на брегот на Охридското езеро, она што го најавивме после 60 години се враќа старата традиција кога навивачите на Охрид доаѓаат со брод на фудбалски надпревар во Струга. Среќен ден од можеби најфудбалското мало во Штип, познатото Тузлија мало, од каде што се излезен еден куп фудбалери кои играле за Брегалница и за другите локални клубови, а меѓу кои сум и јас. Овде позади мене е помошното игралиште на ФК Брегалница која датира некаде од 70-те години, на кое некаде 74-5 година ги почна првите фудбалски чекори во фудбалскиот клуб Брегалница. Ова е сега убаво направено современо игралиште. Тука позади зидот е улицата во која сум роден и пораснат. Од другата страна е реката Брегалница.
И правејќи ги овие емисии за YouTube каналот, кога Вардар на некој начин ми е во срцето како долгогодишен навивач на Вардар и кога настојуваме преку сите наши емисии да дадеме подршки, да го поставиме Вардар на вистински патеки, не можам да избегам од фактот дека сепак моја прва фудбалска љубов е Брегалница. Босфор, просторот кој ги поврзува европскиот и азијскиот дел. Моментално како Хичкок да направил некоја режија од оној неговиот филм Птици. Тоа е малку пострашен филм, тука е малку убава гледка со овие разлетени убави птици, многу луѓе раздвижено. Овде на Босфорот се случува се што се случува е убаво, мириса на живот, на љубов, мириса на финале на Лига Шампиони, која не случајно ете се игра на Босфорот. Да резервираме, победничкиот пекар патува во Манчестер. Интер останува со титулата пред 13 година освоена во маме 2010 година. Поздрав од Истанбул, поздрав од Кемал Олимпискиот Ататурк стадион, Јалче Дъргуто, продукција Скок. Се гледаме и понатаму. Финале на Куп на Македонија, 30-то поред. Македонија, Ѓорче Петов, Струга, Лим Трим, 1:1, полувреме 1:0. Финалето навистина обилуваше со многу возбудувања, со многу динамика, со многу акции и она што е најважно, сепак конечниот победник, оној кој во своите витрини го носи пехарот, 30-тиот поред юбилеен, беше одлучен по изведување на пеналите. Завршувајќи ја првата сезона од продукција Скок со овие мини најави и сите овие прилози кои ги видовте, на кои ние се подсетивме, а се надевам и вие се подсетивте и уживате, еве да окружиме и да најавиме оно што го планираме. Втората сезона продукција Скок продолжува со засилена динамика и со поголема разноликост и кога се во прашање спортовите, зборувам и за кошарката и за одбојката, да не речам пливањето и ракометот веќе се дел од нас, каратето секако, ќе направиме концепција да опфатиме и други спортови, кошарката е секако актуелна, одбојката реков, од фудбалот покрај нашиот Вардар и неговите настапи кои на некој начин се ексклузивни во продукција Скок, ќе
ја покриваме и ќе ги покриваме и настапите на фудбалскиот клуб Македонија Ѓорче Петров, освојувач на Купот на Македонија, на стабилна, цврста праволигашка екипа. Секако од градскиот парк Работнички, кој исто така прерасна во еден стабилен праволигаш со многу солидна за наши услови, би рекол, прекрасна инфраструктура. Па зборуваме и за Штипска брегалница со староновите амбиции за пласмана позиција која ќе води дефинитивно во еден од европските купови, но деби на штипскиот фудбал на европска сцена, дај Боже да се оствари. Секако и другите реномирани праволигаши како Шкупи, кој покажа дека има добар тим, Струга, Триблум, солидна екипа која навистина добро игра и добро настапува во европските купови. Гостивар, каде што имаме најави дека е добро организиран. И со еден збор ќе го фатиме, ќе се обидеме сите овие праволигашки екипи да видиме каде се, што се. По лично мое видување и обидување, базирано на моето CV и искуството од минатите сезони, мислам дека годинашнава праволигашка сезона 2023-2024 година, не зборувајќи за квалитетот, тоа не би сакал да навлегувам подлабоко, меѓутоа ќе биде навистина изедначена. Крајно изедначена и мислам дека буквално до последното коло нема да се знае шампионот, ниту екипите кои ќе играат во европските купеви, уште помалку кои две екипи директно ќе испаднат и третиот пласираниот од позади на табелата ќе игра бараж за опстанок во првата лига. Во таа конотација, ете да се одјавиме дефинитивно со продукција Скок, акредитациите на тимот на Скок за Суперкупот во Атина, 16 август, за неколку денови патуваме во главниот град на Грција. За жал малку во една така не баш пријатна, да не речам малку и тензична атмосфера по сите овие случувања поврзани со одложувањето на надпреварот АЕК Динамо и сите оние перипетии кои верувам дека ги следите преку дневно информативните гласила, каде што имаше непријатни сцени. Меѓутоа Суперкупот е нешто друго, УЕФА е тука со својата организација, знаеме во Скопје како беше тоа. Тука сме продукција Скок, Суперкуп, УЕФА 2023 година, Атина, 16 август.